Продолжуваат протестните маршеви на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Граѓаните на Република Македонија повторно испраќаат пораки за зачувување на унитарноста на државата и македонскиот идентитет. Учесниците на протестите со развиорени македонски знамиња и црвено-жолти символи на државноста мирно и достоинствено ја искажуваат својата решеност, како што велат, да истраат во напорите за зачувување на унитарноста на Македонија, во одбрана на Уставот, името, грбот, знамето и химната на Република Македонија. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија за утре најавува голем народен собир. Пораката што народот ќе упати до политичарите е дека претседател на собранието не смее да биде некој што не сака да се откаже од тиранската платформа. Народ се крена во одбрана на државата, не за федерализација на Македонија, не за тиранската платформа. Да за заедничка Македонија. Приклучи се, се вели во повикот од организаторите. Ево денес во овие мигови, јас како битолчанец ќе дадам една изјава за подкрепа на унитарна Македонија. Сите овие случувања ги поддржувам и како граѓанин на град Битола, а и како претседател на Македонско-руските здружение и како пензионер. Иначе, мислам дека навистина Македонија е во таква состојба, има потреба сите граѓани ние да ја поддржиме моменталната состојба и да застанеме на браникот на Македонија.